Добро си. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Претседателот на Владата на Република Македонија, господинот Зоран Заев. Драги мои долгогодишни другари и пријатели, оваа традиционална манифестација што се одржува 21 година до денес, носи преубави торти пред нас. Но оваа тортијада сведочи и дека се можни искрени и верни пријателства, што со години ги негуваме ние, другарување помеѓу нас и грижа едни за други. Кој каде и да е, на тортијадата тука е. Така ли? Тоа го покажува искуството пред нас. Еве, јас 15 години непрекинато нон-стоп сум на тортијадата. Ова наше пријателство е и силна порака до целото општество, дека цврстите пријателства се можни ако ги градиме со разбирање едни за други, со топлина и со љубов. Почитувани организатори од Мобилност Струмица, почитуван претседателе на организацијата Мобилност Македонија Бранимир Јовановски, почитувани членови на извршните тела на Мобилност Македонија, почитуван градоначалник на општина Струмица Коста Јаневски, почитувани советници, почитуван претседател на советот и други претставници од другите општини присутни, драги присутни, гости, драги пријатели. Еве, овде гледам и дечиња ова вечер меѓу нас, насекаде ги има, кои се наши гости. Сакам да ги поздравам најповеќе вечерва децата, затоа што тие се нашата иднина. Овде од Банско уште пред многу години си ветивме дека ќе си помагаме и ќе се поддржуваме, затоа што само среќа околу нас значи и среќа во секој од нас. За прв пат оваа година владата донесе програма за персонална асистенција на лицата со попреченост, целосно финансирана од буџетски средства. Целта е независно и самостојно живеење на лицата со попреченост и нивно активно и рамноправно учество во заедницата. Полесно е вака и ред е државата да се грижи за квалитетен живот подеднакво за секој граѓанин. Ова е навистина прекрасна традиција и манифестација и вечерва секако нема да зборувам за тоа што ние имаме како влада сработено за да го направиме и да помогнеме на животот на лицата со попреченост. Тоа јас и Бранимир од среда натаму повторно ќе продолжиме да го работиме, но секако и Министерството за труд и социјална политика, кое што целосно е фокусирано на оваа работа. Сакам да ја искористам приликата вечерва да се заблагодарам на сите овие прекрасни дами кои ги подготвија овие убави торти кои што вечерва се овде. Ова наша Македонија има прекрасни креативни луѓе кои заслужуваат да живеат во модерна и европска Македонија, уживајќи ги сите придобивки и права на тој развиен свет. Ама и ние имаме што да ѝ понудиме на Европа. Една богата, разнолика традиција на култури и вредности. И бидете уверени, се движиме кон Европа, ќе ја споделиме и оваа тортијада наша со Европа. И ќе се живее европски конечно во нашата Македонија. Сакам на крајот да ви посакам на сите да уживате во настанот, на комисијата, како и секогаш, фер и објективно нека ги даде оценките и секако да ви се заблагодарам на сите што ми ја давате можноста да бидам ваш другар, да дружам заедно со вас, како што тоа го правам 15 години, така и денеска, и да ја искористам вечерва приликата да ја прогласам 21-вата Тортијада за отворена. Нека се среќнеме.